Изигравме феноменална утакмица, отворивме одлично, игравме многу силна одбрана. Во почетокот ние голманите не помогнавме многу, но потоа се консолидиравме. Најдовме заеднички јазик. Во текот на цела утакмица направивме разлика која што до крајот на утакмицата ја зголемувавме и ја одржувавме со мали падови, со мали кревања. На крајот може да бидеме само задоволни и зошто да не, да ги изненадиме и Вардар утре. Ретко кога битолската публика дава аплаузи на противнички играчи, а денеска тоа се случи. Мотивацијата сигурно од оној бод што во плейоф колото од Суперлигата го извадивме овде, мислам дека тоа беше главен фактор, главна мотивација за да покажеме дека тоа не било нашата вистинска игра, дека ова денес што го игравме е нашата вистинска игра. Силна одбрана и паметен напад. Задоволството и голема чест да се добија овации од битолската публика и фала многу. Утре следува дуелот со Вардар. Што таму? Па, не знам колку време ќе имаме да се спремиме, но тоа е, зависи од денот. Доколку се погоди да имаме цела среќа во натпреварот, а они да кикснат, да се опуштат, ние ако го искористиме тоа, може да биде многу убаво и да на крајот да донесе позитивен резултат. Зошто да не ги изненадиме?